Лиги исключиства на овогодинешниот фестивал за човекови права и филм во Тирана, Албанија, кој што се одржува од 18 до 23 септември во организација на Маруби, Академијата за филм и човекови права. Таа е приватна невладина и невладина организација која што работи на подобрувањето на условите за филм за младите. Воедно во контекст на човековите права работи исклучиво на теми кои што се поврзани со промоција на човековите права и слободи или нивното кршење. Од тука и Легис како долгогодишен и соработник со повеќе организација Тирана, воедно и интерес, кажавме самите ние за овој филмски фестивал, каде што би сакале да представиме нашата изложба за бегалците во Република Македонија, за оние кои што транзитира или минува во изминативе 3 години. Изложбата е под името Borderlands или Земја на граници, која што ја носиме во онаму каде што можеме и каде што ни се укажуваат прилики да ја прикажеме. До сега е прикажена во Охрид, во Битола и во Скопје, исто така и во Чешка, односно во Прага има гостувано, а ќе гостува и во наредниот период во Виена, во Австрија, како дел од соработничката мрежа на наша организација во Австрија. А понатаму би сакала да потенцирам дека ова одлична прилика воедно да соработуваме и со Цивил, заради тоа што Цивил поддржа еден млад бенд кој што исто така патува со нас и како еден караван кој што тргнува од Македонија, ќе одиме на овој филмски фестивал, ќе се представиме и во музичкиот дел, меѓутоа и нели и во уметничкиот, каде што ја носим интерактивната изложба Земја на граници. Очекуваме да биде добро прифатена изложбата. Изложбата сама по себе е интерактивна, буквално допира до секој оној кој што ги гледа фотографиите. Фотографиите се од наши познати фотографи кои што се донирани за Легис, за да ја направиме ова изложба. Тоа се Роберт Атанасовски, Наке Батев и Борче Симоновски, кои што и ова прилика би сакала да ги поздравам и да им се заблагодарам за нивната донација. Исто така очекувам да примеме пораки од Албанија и нивното мислење за бегалската криза, особено затоа што изложбата тоа го дозволува. Секој оној кој што ќе ја разгледува ќе има можност да самостојно да одговори на прашања кои што се наоѓаат под секоја фотографија и така ќе ги цениме и впечатоците од оваа изложба.